УJП апелира до сите граѓани, домашни и странски физички лица кои остваруваат приходи во земјата и од странство, на време да се регистрираат на системот е-ПДД, со цел наредната година електронски да ја добиваат пополнетата ГДП, каде ќе имаат можност истата да ја потврдат или коригираат. Пристапот на е-ПДД е овозможен преку компјутер конектиран на интернет мрежа, со внес на адресата e-pdd.ujp.gov.mk. После пристапот, кликнувате на „Регистрирај се“, се појавува панел за регистрација, каде ги внесувате вашите лични податоци, име и презиме, имејл, матичен број, телефон, исто така креирате и лозинка. По внесот на сите податоци, кликнувате на „Регистрирај се“. Доколку се определите за полномошник, штиклирате „Пријава на полномошно“, го внесувате матичниот број на полномошникот и кликнувате на „Регистрирај се“. Онлајн регистрацијата е завршена со генерирање на барањето за регистрација, кое лично го носите во подрачната канцеларија на Управата за јавни приходи. Доколку имате полномошник, се појавувате заедно, во спротивно полномошникот носи изјава заверена на нотар. После одобреното барање, дозволена ви е најава на системот е-ПДД. Се најавувате со корисничкото име и лозинката. Пријатна работа!